Почитувани влюбеници во уметноста, културата и литературата, добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Астрорум. Јас денес имам особена чест и задоволство да разговарам со еден мултимедијален уметник. Тоа е човекот кој што почна од кругот и се врати повторно кон него, но многу понапластено, многу посложено, многу подлабоко. Ги отфрли сите можни бои за да најдобро се изрази во црната. Тој има актуелна изложба и ни помалку ни повеќе туку прославува 50 години творештво. Тоа е човекот кој што го зачува, можеме да кажеме, остен од заборав, но го издигна на уште повисоко ниво. Карикатурист е, автор на анимирани филмови, пред се сликар, по диплома архитект, слика многу интересни сатирични цртежи на стакло и јас да не должам многу, тоа е денес тука со нас, да се обидеме да ги откриеме сите негови аспекти, бидејќи 5 децении не се малку. Му посакувам добре дојде на Мице Јанкуловски, Мицко, кој што на вистина ни го дозволи овој разговор, иако се што имаше да каже, каже на оној црн акрил кој што е распослан во моментов во мала станица. Добре дојдовте во Астрорум. Мојата најава очекувано беше конфузна, бидејќи сакам толку нешто да кажам, се уште сум под импресија од вашата последна изложба што се наоѓа во Националната галерија во објектот на мала станица, а која што е, да речеме, еден затворен, веќе затворен круг на вашето творештво, но јас верувам дека вашата изложба остава простор за продлабочување, за мултимедијално прикажување натаму, зашто светот веќе ги препозна вашите вредности. Но да не ложам многу, сите мои соговорници, морам да ги прашам од каде таа сензација кај вас да се занимавате со уметност. Вие на многу рани години бевте одушевени од движењето. Еден елемент кој што се провлекува низ целото ваше творештво на овој или оној начин. Како се случи уште на 14 години да почувствувате дека ова ќе биде вашата и професионална и животна определба? Мојот сон е сликарството и карикатурата. Тој сон го живеам повеќе од 50 години. Почнав многу рано, како основец, буквално бело кратки паталони, кога го дефинирав мојот однос кон карикатурата, односно кон сликарството. Но тоа беше 1969 година, но нешто порано беа почетоците кога јас почнав да се интересирам за сликарството. Живеев во куќата во паркот во Ѓорче Петров, куќа која се уште постои. Тој парк беше мојот двор, мојата градина. Таму скокав со скакулците, сонував навечер да ги дофатам звездите. Таму, тогаш, почнав да се интересирам за уметноста, за карикатурата, за анимацијата, за движењето, за кинетиката. 1969 година е особено важна, бидејќи тогаш почнав да
ги создавам денес познатите форма 1. Почнам да сликам, иако не знаев дека тоа е уметност, дека и некој друг слика, дека се прават изложби, тогаш го дефинирав и мојот лик во карикатурата, кој после тоа беше многу специфичен и како графичка карикатура беше изложуван на изложби во Македонија и надвор од нејзи. Таа 1969 година, прв пат со Шиногус доаѓам во Скопје, без знаење на моите родители. Три моменти ме дефинира. Три моменти буквално одлучија што јас ке правам следните години. Тоа беше контактот со уредничката на Колибри во Нова Македонија Евгенија Шупринова. Без договор отидов во Нова Македонија, покажав моите илустрации, таа веднаш почна ги објавува. Колибри беше прилог кој излегуваше секој вторник во Нова Македонија. Почна ги објавува, јас на 15 години почна да земам толка хорора кој беше поголем од платата на татко. Тој исти демо, таа 69-та година, случајно тидох на изложба на макети на автори, на архитекти кои го урбанизира во своите проекти свршеното Скопје. Мислам дека беа 7 или 8 урбанистички планови. Ме фасцинираа макетите, тоа буквално беа форма 1 од моето творештво. И тогаш знаев дека ако не се отвори ликовна академија во Скопје, дека ќе се запишам на факултетот за архитектура. Вечерта останав во Скопје, во градот, тогаш се припремаше остан за отварањето на Светската галерија на карикатури. Тоа е првата Светска галерија. Градиве Здравковиќ беше тука, познат македонски хумористичар кој денес живее во Канада. И го затвараше вечерта просторот и живееше над Југопластика во центар. А Остенџи беа отидени во Белград да го печекаат добитникот на Гран При, тоа беше Хозе Пачеко Нанд од Салвадор. И само што го затвори просторот, влегува еден мал човек, вели јас сум Хозе Пачеко Нанд, јас се добив првата награда, а град му вика, Остенџи отидоа во Белград да ме печекаат. Тој вели, јас дојдов во Солун, од Солун доаѓам во Скопје. Во еден ден се случија три за мене многу важни активности кои пресудија, кои ме дефинираа и кои одлучија буквално за мојата идна преокупација, за мојот сон кој го живеам 50-тина години. И замислете се, вечам негде на полноч дома, јас е прв пат и последен пат бе ти Степан од татко ми, кој неверојатно ме подржуваше за сето на што го правам, а јас имав можност да се сретнам со Хозе Пачеко Нанд од Салвадор, да ги сретнам тие макети, кои изложуваат простор за како предлози за обновувањето на Скопје, да се сретнам со Евгенија Шупринова, која веднаш за 10 минути одлучи да има постојана рубрика со моји илустрации во листокот Колибри во Нова Македонија. Ја начнавте карикатурата, но интересно е дека вие дури сатиричните цртежи не ги цртавте на хартија, туку на стакло. Секогаш ве фасцинира бројките, формите, динамиката, движењето, математиката се присутна.
Дури и во денешната поставка, каде што ниту бројот на круговите не е ист, конфигурацијата на акрилните платна не се исти. Вие не бевте учен за сликарство, меѓутоа имавте изворедни професори на архитектонскиот факултет, меѓу кои Петар Мазев. Имавте шанса да се префрлите на ликовната академија. Дали може тој дел од вашата кариера или професионален развој малку да ни го раскажете? Многу важни фигури околу вас. Пак ќе се ратам на 69-та година. Јас не знам што е тоа уметност. Не знам дека некој друг слик, дека се прават изложби. Мене ме интересираше кинетиката, движењето. Сликав на платно, односно на дрвени подлоги. Она што денеска го велиме форма 1, тоа се тие кругови, максимално ослободени од детали и органските форми се на тие кругови. Тогаш беше таа одлука дали по која насока јас ќе одам, дали ќе бидат тоа почистените форми или органските форми, кои одосна ги користев како винети, како илустрација за весни по студентски збор. Ги правев тие кружни форми затоа што бев фасциниран од движењето. Со моите комши, Миле, кој денес работи со мене во Остен, и еден Живко, другар, и стававме на ротор, и приключувавме во струја, и тоа движење беше таа обсесија која мене ме привлекуваше. Тој ефект за мене значеше многу. Тоа движење, тој джагор кој јас го слушав во паркот, ми е покрај паркот, покрај мојата куќа, имавме најмало корзо Скопје, може во цела Македонија. На тоа корзо доаѓа не само од Скопје, не буквално од цела Македонија. Тоа беше нешто несватливо. По старите Джорџе Петровци или Скопјани, па го знаат. Доаѓаат звезди, тогаш тука имав можност да ги видам, да комуницирам како дете со нив. Таа преокупација, тоа движење остави голем трак во моето творештво и тоа е присутно, бавејќи се со карикатура, со анимација, со палиндроми, сегде во основа е тоа движење, односно преку тоа движење можност, палиндромска можност, модуларна можност да се прават безброј комбинации кои даваат можност за некоја вечност. И тоа е и палиндромото, ствари. Напред-назад, тоа е постојано едно движење. Како средношколец, веќе бев соработник на студентски збор. Во студентски збор комуницировавме сите каригатуристи. Студентски збор беше буквално факултетот на сите новинари и на карикатуристи и афористичари. Целиот кадар на сите печатени електронски медиуми слегувао Стојански збор. Имавме еден прекрасен директор на Стојковски, кој на сите нас ни беше татко. Потоа станав уредник за каригатура. Имавме групата КИКС, која е формирана 61-ва година. Ја формира Дарко Маркович, Душко Вушков, Ники Костич, Дукан Јелен, Владо Јоцич и најмладиот тогаш Јучо Филипов, кој исто така како Ословец е член на таа група КИКС, која остави големо влијание не само во македонската, туку тогаш и во југословенската јавност. Јас потоа станав уредник за каригатура во Весникот и го менаджирав тогаш југословенскиот конкурс за сатиричен цртеж и современа каригатура. Имав можност да контактирам со сите југословенски сликари и карикатуристи. Потоа се запишав на архитектонскиот факултет, бидејќи ликовна академија не имаше отворено во Скопје. Моите немаа шанс, немаа можност да ме испратат на
студии на Ликовна академија во Белград, Загреб или Љубјана. Но мене тоа не ми сметаше, бидејќи архитектурата ја чувствов многу близка. Многу беше до мене, иако знаев дека тоа ќе биде факултет кој само ќе го завршам и дека нема да се бавам со архитектура. Сликарството доминираше цело време во моето творештво и бев сигурен дека каде и да сум, дека јас ќе бидам сликар, односно карикатурист. Јас бев новинар во Студентски двор, бев памен главен уредник, а потоа отидов во телевизија, бев уредник на училишна програма, односно главен уредник на секторот, за да од 2004 година по наговор на моите колеги пријатели да не пропадне брендот Остен, го откупив брендот Остен, каде што покри творештвото, остатокот од енергијата го вложив за да го направиме оно што денес го правиме собствено. На архитектурскиот факултет во првата година професор беше Петар Мазев, а асистенти Ана Тенкова, Симон Шемов и Душан Перченков. Често пати со Душан Перченков разговараме за деновите кога јас бев студент на тој факултет, бидејќи бев и сликар и карикатурист, сме оставил посебно внимание и Душко тоа знае да потенцира дека за нив тоа било празник кога ќе сум седел на моето столче од предметот слободно цртање и тие два часа уживавме, ние знаевме каде ќе седнеш и уживавме гледајќи те како ти црташ. Втора година веќе се отвори Ликовната академија во Скопје, Петар Мазев ме вика, Мице, можеш да дојдеш да се запишеш на Ликовната академија, можеш да ви двата факултета да ги студираш. Мислам, каде, што ке ти е тебе, тоа ти црташ кубаво од мене. Сиди си на архитектурски факултет, а дојди и донеси дела да бидејќи тој беше председател на Друштвото на ликови уметници, да те примиме како член и да излагаме заедно како колеги на годишните изложби на Друштвото на ликови уметници. Вие сте голем колекционер, односно Остен има над 13.000 дела. Јас не знам дали, како што и самата не бев докрај свесна што представува Остен и какво богатство чува и негова, сметам дека и државата не е свесна со оглед на тоа дека вие функционирате во мал изложбен простор, дека депоата се посебна приказна. Во колекцијата на Остен има дела и од Пикасо, и од Дали, цели колекции, не само поединечни дела. Можете ли малку да ни кажете за тој богат фундус на Остен и неговата иднина и легатот кој што и го оставате практично на оваа земја? Да, јас колекционирам. Почнам да колекционирам од 1982 година, че на мој 18 години. Сеќавам седев мене на маса повеќе сликари карикатуристи. До мене седеше познатиот Адолф Бор, тој беше еден од најголемите, почина пред 2-3 години, тогаш еден од најголемите светски сликари карикатуристи, илустратори и аниматори. Тој блок, неговиот цртеж е првиот, и тоа тој цртеж од Адолф Бор го сметам за првиот цртеж, та прекрасна колекција која понатаму почнува да се збогатува секоја година со големи имиња, големи авторитети од областта на ликовната уметност. Од 1982 година почнав интензивно да колекционирам, инако колекционерството не е ретко кај ликовните уметници. Веќе предоземе Герхард Рихте, кој има една прекрасна колекција на современо светско сликарство. Во бивша Југославија тоа го правивме
неретко, да речеме, имав изложба 85-та година со генерали Шпанкара во Дебле Дресинг Хейкел Музеси и сите дела негови остана кај мене, а моите дела кај генерали. Тоа е една бројка од 100 дела. Иван Лацковиќ е еден од најголемите цртачи во светот, исто така хрват, ми остави тогаш повеќе од 200 цртежи со посвет. Комуницирав со сите уметници, отваравме изложби меѓу себе, наречен Мерсад Бербер. Ми отвараше изложбата во Сараево и ми остави 40 на негови цртежи и графики. Таа колекција почна да расте секоја година и од 2004 година со Остен направивме една можност да преку биеналето на цртеж, која е една од формите на прибирање на делата, на пристигнување на делата во музеот на Остен. Биеналето годишно најде 500 автори или 500 дела, еве. Нека е како математика, како бројка, но тоа е само едната можност. Другата е размена со мој дела со повеќе автори и третата е учество на берза на ликовни дела. Поколно сме секој ден присутни, еве денеска стигна скулптурата на Виктор Вазарели. Тоа е помал скулптура димензија 36x36, која е редкост и која е богатство за Остен и Македонија. Тука би сакал да потенцирам можноста за легати, за донации. Например, Јоже Циуха, мислам дека тоа беше 2012 година, беше присутен во Скопје, седиме во Јоле во кафаната, се што имаше празни листови и цртуваше и бараше да направиме средба со некој политичар, не познав никога, ефен на председател на Република Собрание Трајко Рајановски. Викам, Ице, можам да ја примам ако дојдете веднаш. Дека Јоже црта, јас се зговарам со председател на Собранието, му кажувам на Јоже дека треба да станеме додиме, а нему му правевме графичка мапа, само ја зема едната графичка мапа која што тогу беше отпечатена и одиме пешки кон Собрание. Леговме кај председателот, а тогаш уметниците, учесници на биеналето на Цртеж донесоа одлука како иницијативен одбор да Остен покрен иницијатива да формира единствен музеј на Цртеж во светот. Одиме кај председателот на Републичкото собрание и Јоже му вели, ние нема да седнеме, сакам само оваа графичка мапа да ја посветам и сакам да ме замолам да го подржите Мице да го формира Остен музеот на Цртеж, како што јас го подржувам. Еве, Мице не ни знае. Јас одлучив да на Остен го поклонам форма на легат 270 мои дела, слики, цртежи, графики. И тоа е првата така позначајна збирка која дојде во Остен. От тука веднаш отидовме на нотар и тој во форма на нотарски акт ја остави таа колекција. После тоа направивме, Јоже веќе не е жив, направивме изложба во неговата колекција, заедно со Словенешката амбасада направивме прекрасна публикација. Сакам да кажам дека посветата, посветеността одигра може би значајна улога кон оваа бројка и не само бројка, тоа е
голем квалитет, збирка со непроценливо богатство која ќе игра важна улога во ликовната дејност во Македонија. Имаме прекрасна збирка, евидентирани преку 13.000 дела, може би е негде 20.000, огромна збирка, каде што имаме дела, цртежи, слики, графики од Шагал, Лотере, Писаро, Матис, Мунк, Дела Кроа, Пикасо, Дали, од сите важни македонски ликовни уметници. Тоа е една прекрасна збирка со која ние се гордееме. Сето тоа се обидуваме да го соочиме по национални колекции и правиме по националните колекции, правиме како приоритети и соодветни публикации. Например, публикацијата за германските колекции, германската колекција која е една од водечките кај нас, имаме 500 автори со повеќе од 1700 дела на германски автори. И тоа е првата збирка, првата публикација која ни ја печативме. Потоа француската колекција, англиската колекција, италијанската колекција. Се повеќе ликовни уметници, оставаат значителна бројка на своји дела. За речеме нашиот Родолјуб Анастасов, кој 12 години не слика, што секој се бавиле да секој утро да консумира по една таблета, кој имаше тешка форма на излив, и десната рака буквуваше чанета и тој не можеше да работи. И после 12 години, по договор со Остен, почна да прави секој ден по еден цртеж. Тој направи 365 цртежи, прекрасни цртежи. Познатиот куратор од Торино, Мелани Зеферино, напиша прекрасен текст за неговото творештво и да биде дека тим познатиот Атанасов, Анастасов, е вистинскиот Анастасов. Тоа е нешто што допира до совршенство, а раката, работејќи на тие цртежи, се повеќе остануваше слободна, некрута и почнува да прави наистина фасцинантни цртежи кои ние со посебно задоволство ги чуваме и мислам дека треба да најдат посебно место во тој музеј. Се надевам дека нема да биде музеј депо, тоа ќе биде музеј реален, со еден соодветен простор каде што сето тоа ќе се изложи. Таква голема збирка на дела имаме Пикасо, Дали, Мур, Кокошка, нашиот Васко Ташковски, тето Павле Кузмановски, јас имам најголем легат, бидејќи сите мои дела, буквално сите мои дела се во форма на легат оставени гости. Вака слушам и звучи на вистина импресивно и длабоко верувам дека некој ќе слушне и дека Остен ќе го добие она што го заслужил и како простор и како државен третман. Сега, кога ве слушам, какво се искуство имате, кои се автори, како тоа се одрази на вашето сликарство? Јас пред овој разговор слушнав од вас дека конечно се чувствувате опуштено во сликањето на црна боја со вашиот црн акрил. Ви требаше ли да дојдете до оној стадиум, беше форма 1, па форма 2, па многу бои, они органски форми, за да дојдете до ова денес, до ова едноставност, до овој минимализам и да во таа ваша црна боја се препознаваат толку многу нијанси, светот тоа го препозна, вашите дела се модуларни, вие ниту една изложба не наликува една на друга, зависи во кој изложбен простор изложувате. Значи,
сакам тука да ги споменате и вашите врвни награди што ги добивте минатите години, на вистина репрезентативни, на вистина за гордост. И како стигнавте до оваа едноставност која што се чини дека баравте 5 децении? Целата фаза ние велиме формат 3. После 50 години сватив дека кинетиката, движењето во сликата не може да биде механичко. Мене ме интересираше кинетиката, движењето и тоа го правевме, мели горе, што написаме почетно, го правевме или рачно со вртење на тие кружни панели, или ставајќи ги во на ротор, приклучувајќи ги на струја и тие се движеја и правеа некоја визуелна фасцинација. После 50 години сватив дека тоа е конкурирање на нешто што е природно. Црната фаза го констатираше тоа. Сликањето се усвоено е боја. И како што вери Рајнхард, кој почна 69-та година, таа иста година која мене ми остави голем трак во моето творештво, кој исто така беше и голем карикатурист, тој фрли се и рече дека не може да разбере како другите уметници сликаат со други бои. Само со една може да се слика. Тоа е црната боја. Неговото творештво беше со нанесување на лесни глазури, 20-тина наноси на глазурна црна боја. И тоа е нешто фасцинантно. Малку дела се неговото творештво кои имаат, може да видат многу малку любители на уметноста, не се продава. Но мислам дека тој беше тој првиот кој свати дека црната боја или небоја, како што вели Енцо Ди Мартино, кој пишувајќи за мојот каталог по повод изложбата на Остен Биенале, Остен павилјонот во Венеција, дека тоа боја каде што се сите бои. Црната боја, вие ги имате сите бои. Затоа сега, во ситуација кога имаме интернет, имаме таква технологија, мобилен телефон со такви перформанси на камера, не е логично да се слика не само пейзажи, портрети и така натаму, туку не е логично да се слика и со други бои. Одеднаш кога одлучив дека конкурирам на природата и дека таа механика, тоа е што јас треба да го правам. Овие минути предвидени за емисијата не ни дозволуваат подлабоко да навлегуваме во вашето сликарство, но само би ги споменала диалозите, заедничките изложби со некои автори кои што се слични, но толку различни, што само го потенцираат вашето творештво, неговата убавина, вашата вештина во само еден црн акрил да прикажувате толку текстури, нам да ни давате можност да бидеме дел од вашето сликарство со самото тоа што движејќи го нашето тело ќе ги доживуваме сите тие недобрени нијанси на црната боја. Дали, сосем накусо на крајот, дали насетувате каде ќе се движи вашето сликарство? Дали има уште простор за минимизирање и на средствата, и на изразните средства, и на она што го користите? Рековте, ги отфрливте четките, се решивте од боите. Можеме ли да навестуваме, можете ли да почувствувате каде ќе одите натаму со вашето ликовно творештво? Мислам дека сум дефиниран. Дека ми е јасно дека црната боја е неизбежна. Чувството дека раката ми е крило, дека лебдам,
дека сликам со огромно задоволство, дека дишам најнормално, се е само предзнак дека тоа треба да го продолжам, да го правам, бидејќи сликам и уживам. Сликам со едно прекрасно задоволство. Неколку дена можам да сликам без прекин, а да не чувствувам умор и другиот ден да после завршетокот под на таа слика да продолжам да правам друга слика. Може би имам само една обврска, бидејќи сите слики што ги правам, еве црната форма, црната фаза, сите цртежи кои од 74-та година биле винети во студентски збор, се палиндромски, кои може би треба да се снимат на трикстол и да се направи едно движење, палиндромско движење, односно еден цртан филм. Истото може да се направи со црната фаза, не толку да се тоа да се сними видео или филмски, колку да тоа се изложи на соодветен начин. Оваа изложба сега што е во музеј во Мала Станица, треба да биде три изложби, каде што ќе биде формат 1, формат 2 и формат 3, но заради пандемијата го правиме и овој разговор вака, преку оваа технологија. Но ја би сакал, например, да оденешка да има отварање на црната фаза во сите галерии, во сите музеи во Македонија. Јас тоа можам да ви спомнам. Сакам да кажам дека ако е таа само една боја, начинот на влечење на таа густина, на тој нанос од 3 до 5 милиметри, е секаде различен и секојаш нов. И ако е таа може би монотоно на прв поглед тешко да се отпечати, но кога ќе се види, кога ќе се доживе, секоја слика е различна. Вие овде имате во Мала Станица можност да видите 150 поединечни слики во 50 полиптиси. И тоа го ставите со кураторот Корнелија Конеска нарочно, во 50 слики во 50 полиптиси, за да одбележиме 50 години творештво. Но се надевам дека некој менеджер, куратор или куратори ќе најдат енергија да обезбедат, да го обезбедат целиот изложбен простор во сите градови во Македонија и да има едно отварање на таа црна фаза, на таа црна боја. Мислам дека црната боја која Енцо Ди Мартино вели дека е не боја, по која што се состојат сите бои, од белата до црната, е нешто што остава посебен трак и мислам дека работејќи со таа густина од 3 до 5 милиметри на платното, мислам дека има бесконечни можности кои треба добро да ги видиме. Јас ќе ви се заблагодарам за овој разговор. Навистина ми направивте огромна чест и задоволство. Сите кои што ќе појдат во Мала Станица, ќе уживаат и ќе разберат за што разговаравме денес. Таму конечно можат да најдат и ова голема публикација и вредна. Ви посакувам добро здравје, да ве држи ентузијазмот и ова комоција и лежерност во собственото творештво, а на наше задоволство. Ви благодарам многу. Стрелец.